Во соработка со Агенцијата за млади и спорт, а по повод Европската недела на спортот, џудо клубот Сеишин од нашиот град организираше презентација на џудото како спорт во центарот на градот. Согласно програмата утврдена од Агенцијата за млади и спорт, Сеишин и неговите членови активно се вклучија во одбележувањето на Европската недела на спортот, каде во земјава националните федерации активно преку различни спортски активности до 30 септември ја одбележуваат Европската спортска недела. Овие натпревари, овие млади спортисти што денеска ги гледаме, секогаш биле активни и порано, а сега и во иднина. Јас се надевам дека овој спорт, посебно џудо спортот, кој што остави доста впечаток во нашиот град, и во иднина ќе имаме се повеќе и повеќе спортисти кои што добивале престижни награди во сите меѓународни и домашни натпреварувања. По повод оваа недела на спортот, мислам дека секој клуб треба да биде заинтересиран, затоа што младите тоа го сакаат, младите тоа го обожаваат и секогаш ние како локална самоуправа, јас како градоначалник, секогаш ќе го поддржуваме било кој спорт и овој спорт, секогаш ќе бидеме заинтересирани да им помогнеме и финансиски и поддршка било каква на сите наши клубови и спортисти од нашиот град, како сега, така и во иднина. Прилепскиот џудо клуб одбележува 15 години од своето постоење, а во наредниот период ќе биде домаќин на традиционалниот џудо турнир Прилеп град херој. Технички џудото во нашиот град е меѓу популарните спортови, има пет клуба во градот, во нашиот клуб членуваат преку 80 помлади под 18 и 20-тина возрасни над 18. И воедно да се пофалиме дека имаме група на ветерани од некои 16-17 возрасни кои се веќе над 50-60 години или пензионери. Инаку целта на проектот, кој неколку години успешно се спроведува од страна на Агенцијата за млади и спорт, е промоција на спортот и подигање на свеста кај граѓаните за активно учество во спортот и што повеќе физички активности на секој поединец.